1, 2, 3, струя сега, yeah. Ке везе по мене човеку, знаеш, yeah. Зошто он yeah. сега yeah. е на време. Овој стих си вправи да осетјаш до буквата последна. С мене длабоки до сега секој збор е посвета. Оставен после нас нема освета. Нема бизнес, личите на пизди, сте дисмист. После стиховен фистинг сте на сите шитлисти. Не мислиш, не смисти, сум вистински лингвист. Сетер е два, улица е фидбек, нема лик фейк. Мек сет на микстейп, сме на бит от скулко, сли крик, пари пит кликни. Зборовите се вистина, па на нив свикни. Сме ризик со мрачни мисли. CMC сега трай, сме най-тайт. Фет на майк, крек во пайпи, бетко файт. Ново ниво, ган во тилот, таг на зидот. Шепот и во кинкогнито, снивко, спидот. Тунко, живот, сум на листо, тисто. Музиката од дискот, лично. Ајде, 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 ајде,